Ајвар, мармалади, салца од домати и други деликатеси. Сезоната на зимници е отворена, а оваа година може да ги подготвите на најлесен начин досега. Делимано Џој мелницата е одлично решение за сите ваши барања. Тоа е електрична мелница за месо и друга храна по неверојатно пристапна цена од само 3690 денари. Со неа ќе ја подготвите мелената храна на полесен и побрз начин. Може да сомеле до 800 грама месо или скоро 2 килограми пиперки во минута, само со притискање на копчето. Лесно се употребува, лесно се чисти и лесно се пакува. Машината за мелење месо Делимано, покрај тоа што може да се користи за мелење на месо, можеме да ја користиме за правење на зимница. И предноста е тоа што за многу кратко време ќе направиме многу поголемо количество, затоа што не се работи механички со вртење, туку се стиска дугмето и е многу поедноставно и поубаво. Сигурно веќе сте се откажале од старата машина за мелење месо. Тешко се монтира на масата, може да го оштети мебелот, а рачното мелење знае да биде навистина напорно. Со Делимано електричната мелница сѐ е поедноставно. Тежи помалку од 4 килограми, па лесно може да ја преместите. Гумените ногарки овозможуваат стабилност на било која рамна подлога, па вие треба само да ги ставите месото или зеленчукот во тацната и лесно да притиснете со пресата. За помалку од минута, без напор, ќе сомелете речиси цел килограм месо, овошје или 2 килограми зеленчук. Во комплетот ќе добиете и три специјални додатоци: за колбаси, за полнети ќофтиња, како и преса за храната. Добивате и три сита: за ситно, средно и крупно мелење. Ја купив на мајка ми Делимано мелницата за месо, затоа што гледав како се мачи со старата. Имав класична мелница за месо и ми беше тешко да ја прицврстам на масата. Потоа мелењето ми беше многу напорно и се уморував. Со сопругот работиме во пекара и постојано сме во кујна, нели? Покрај тоа што ја користиме за мелење на месо, ја користиме и за правење на некои пинџурчиња, исто и за зимница. Во пекарата правиме и кифли со ајвар и сирење, така да доста практично во тој поглед. Со трите сита во комплетот може да мелете ситно, средно или крупно, според вашата желба и потреба. Направете полнети ќофтиња, плескавици или мусака. И уште повеќе, сега ќе може да подготвите домашна паштета во вашата кујна, со свежи состојки кои самите ќе ги одберете. Измелете пиперки за ајвар, домати за сос или пак разно овошје за џемови и мармалади. Направете домашни колбаси без мака. Само прикачете го специјалниот додаток, ставете ја смесата која сте ја подготвиле и притиснете го копчето. Веќе не купувам мелено месо. Си купувам јунешко, свинско, јагнешко, зависи што сакам да правам. Во последно време почнав да правам и домашни колбаси. Не ставам никакви адитиви и конзерванси кои се штетни за здравјето. Погледнете го овој тест. Ќе споредиме колку килограми месо може да сомелете за 4 минути со Делимано електричната мелница од лево и обичната мелница од десната страна. Резултатите се очигледни. Со Делимано мелницата добивате 3 килограми мелено месо без мака, а со класичната мелница за 4 минути напорно мелење имате помалку од половина килограм. Замислете колку таа ќе ви скрати во време и напор при подготовката на разните зимници. За да подготвите ајвар за едно семејство, просечно се мелат по 50 килограми пиперки. За да направите доволно доматен сос, ви требаат 30 до 50 килограми домати. Покрај тоа, многу лесно ќе подготвите најразлични џемови од секое сезонско овошје. Брзо, лесно и на радост на сите. Практична е нејзината употреба, значи е лесна за монтирање, многу е убава на изглед и има еден дел позади каде што се ставаат резервните делови, ситните делчиња кои што обично се губат, во овој случај, нели, се секогаш средени и не може да се изгубат. Делимано мелницата за месо е едноставна за употреба. Ставете ги основата, сечилото и прстенот и прикачете ги на моторот. Потоа само ставете ги состојките за мелење и притиснете лесно со пресата. Има и функција за спротивно вртење, за лесно да се ослободи заглавената храна. Со неа ќе сомелете било какво месо, но и овошје и зеленчук. Направете месни или вегетаријански колбаси, кебапи и ќофтиња. Сомелете ореви, бисквити и други суви состојки, или пак најразлично овошје и зеленчук за подготовката на ајвар и зимници. Домашно, здраво, од свежи состојки и без конзерванси. Затоа нарачајте ја Делимано Џој електричната мелница уште веднаш. Има одлична цена од 3690 денари, со која добивате многу поголема вредност во вашата кујна. Моќен, но тивок мотор, три различни сита за мелење, преса за храната, додатоци за колбаси и полнети ќофтиња и голем капацитет на мелење од 800 грама во минута. Не пропуштајте, нарачајте ја Делимано Џој мелницата по неверојатно пристапна цена од 3690 денари. Јавете се на 02 30 94 556, нарачајте на delimano.com.mk или посетете ги нашите продажни салони.